Општина Ѓорѓе Петров информира дека на барање на граѓаните, периодов интензивно се работи на реконструкција на неколку детски катчиња на повеќе локации низ општината. Оттаму по случај дека игралиштата во населбата Даме Груев, како и во Хром, поточно на улиците Воин Драшковиќ и Веле Марков, се веќе комплетно обновени. Истовремено со завршувањето на учебната година се овозможуваат реконструктивни зафати и во училиштата. Општината тоа го искористи во насока на обновување на кошевите во основното училиште Страшо Пинџур. Активностите за подобрување на условите за игра и рекреација на најмладите ќе продолжат и во текот на летниот период, додаваат од општината, со што, како што велат, ќе овозможат непречена забава на најмладите жители на Ѓорче Петров. Покрај забавата, во програмата на Општина Ѓорче Петров е застапен и едукативниот дел, во кој 70 ученици од сите училишта посетуваа летен камп по англиски јазик. Наставата се одржуваше во училиштето Тихомир Милошевски.